Патувачката изложба на фотографии „Патот на сефардите“ е отворена во локалната библиотека „Гоце Делчев“ во Велес. По повод 25 годишнината од воспоставувањето на билатералните односи помеѓу Република Македонија и Кралство Шпанија, пред јавноста се представени 20 фотографии. Навистина ми е чест и задоволство што еве уште еднаш библиотеката е дом на една прекрасна изложба. Сме биле многу пати повеќе и навистина ми е чест и задоволство што уште еднаш покажуваме дека како институција, но и како општина се трудиме да бидеме дом не само на книгата, не само дом на литературата, на поезијата, она по што Велес е познат, туку да бидеме дом на културата воопшто. Имаме чест во библиотеката „Гоце Делчев“ да биде представена една изложба која што покрај Велес е представена уште во четири други, пет други градови во Македонија. И тоа значи дека, еве, Велес е значаен град за представување на една вака убава изложба. Изложбата беше свечено отворена на 5 јуни во Меморијалниот центар, а создавач на оваа изложба е Здружението на еврејски населби на Шпанија, „Патот на сефардите“. По неколку месечно патување во Македонија, еве ја и во еден од градовите кој што вистински заслужува да биде домаќин на една ваква изложба. Претходно изложбата беше отворена во Скопје и беше почетната станица, а сите љубители на добрата фотографија и на оние кои што сакаат да ја научат историјата на евреите сефарди, имаа можност да ја погледнат во Берлин, во Јапонија и разни други градови низ Европа. Кај велешани, еве, се запознаваат со еден дел од културата на евреите, оние кои што пред многу векови заминаа од Шпанија и се населија насекаде на светот, па и овде во Македонија. Да напоменам дека изложбата се состои од 20 паноа, 18 од нив покажуваат градови и карактеристики на градовите во кои што живееле евреите. Другите два паноа се општи, кои што зборуваат за гастрономијата и секако еден воведен. Мучева изјави дека изложбата ќе остане во библиотеката „Гоце Делчев“ речиси еден месец. Воедно ги поканува сите заинтересирани да ја посетат и да уживаат во убавините во фотографиите. Здружението на еврејски населби на Шпанија, „Патот на сефардите“, е непрофитна јавна асоцијација, чија цел е заштита на урбаното, архитектонското, историското, уметничкото и културното наследство на сефардските евреи.